Малце темница кода има фатено. Добре. Океј, драги мои пријатели и пријателки, здраво, добре дојдовте во уште едно издание Слушај вамо. Она што обожавам е малку и да си експериментирам, да си играм со формата. Поздрав до сите оние. Мобилниот телефон и до моите бивши колеги кои ме убедуваат дека телефонот не може да биде камера. Еве, телефонот е камера без она негова, како се викаат, бројки не, нели, она граматика, графика, трафика, брафика. Интересно е, може да се игра и може да се прават добри работи, како и да е, во секој случај, еве ви го моето студио, еве го мојот се уште неименуван помошник. Ова ми е вештачката интелигенција, дреме сега, слаба му е батеријата, инаку можам да го пуштам, само да го чукнам по чело малце. О, шефе, полека бе, кај ке иде, чекај да те идам. Аха. Добро вече. Сега ако заглавам, ќе имам со кого муаве да правам. Ако не, тука е грамофонот, ќе си пуштаме музика, окей. Ако погодите бекграундов од каде е, ќе ви ја подарам мојата кола. Ова ви е Starlink на Елон Маск, што значи ќе можам да емитувам кога сакам, од каде сакам, движење со кола и тоа во, значи во живо да емитувам сателитска конекција. Не се, здраво драги мои, да видам уште еднаш кадрите, добри, бомбона бе, суха лепота. Океј, да видиме додека трае вештачката интелигенција. Имено, на периодов малку направив мала една пауза заради некои здравствени проблеми, имено ја не знам што вирус беше ова, нели, грлото ме фати ова, оне мамите, ама ме боли ме штреца, не земам антибиотици, ќе земам ја малце кромит, ќе џвакам лук, ќе џвакам ова, ќе правам гаргара со ракија, ќе правам, ти реков ми рече, отиде јаба на работата, и завршив на вибрамицини, но тоа не е многу страшно, проблемот е што кашлицата беше нешто страшно. Ја во живот не сум доживел такво нешто, на 4 нозе да не можам, губев свест, буквално што не можам воздух да земам од искашлување. Толку силно беше искашлувањето што не може повратно воздух да земам. Страшно беше, или сред спиеј. Затоа пазете си здравие и ако веднаш почувствувате некој си, додуше вака, да ме знаете, мојот имунитет е многу послаб. Ја од дете сум без слезина, слезина е многу битна за овие работи, нели, и сум поподложен на инфекции. Но во секој случај кашлица беше страшна, ја не дај Боже никому да му се повтори. Океј, она што сакам во врска со Слушај вамо да го потенцирам во денешното издание се неколкуте политички, економско-политички расправи кои се вртат. Иако искрено сакам повеќе да се иследам повеќе што се случува во Европа, во Америка, околу Тајван сега. Океј, Ормудскиот теснец, Иран. Но нашата публика ја интересираат сосема други работи. Зошто? Многу е нормално, животот нам ни помина чекајќи. Како ни вика уште 70-тите години, петолетка само што не настапил социјализмот. Ви текнува? Еве, уште малце овие реформи ќе настапи. Па после 80-ти, еве, тука сме, кај и да сме. Па еве сме, и после, јао, извините, шалили смо се одново све, почнавме со независно. Па еве, сега, наместо тие петолетки и сега ќе настапи тоа што треба да ни настапи и да ни дојде тоа што треба да ни дојде, Европа ќе ни дојде. Добро? Сменете го знамето. Добро, го сменивме знамето. Сега фиром, окей. Сега примајте бегалците. Ете ги примавме бегалците и готово, нема више све завршено. Чекај, има уште нешто, што има? Рамковниот договор. И готово е све. Рамковниот договор е све.
територијалната поделба. И готово, влегувате у НАТО, Европа, ама готово, гарант. И доаѓаа мешетарине со се опозиција, лажат, сушат, зинат, абе ти не знаеш, алишта диплат. Помине и тоа, не било до тоа, сега било промена на името. Лека бе, чекај сега, до сега све ова беше, не, уште името е. Името Арно, ама на народов му пукне и даде голем отпор. Океј, кога народот дава голем отпор, тие што запнале за таа промена дадоа многу пари. Нив ги поддржа Сорос, Грција фрли многу пари, Сорос фрли 10 пати повеќе и така натаму. Успеа со многу пари, она што не може со пари, се види, и војната се добива со пари, не се добива со јунаштво. Тука да се разбереме. Последното јунаштво е Виетнам, крај. Но толку мотивирана нација не постои од Виетнам наваму, која би се ги бранела своите. Иако и за Виетнам не се знаат милиардите кои Кина ги даде како помош, логистика, оружје, медицини, логистика и така натаму за виетнамскиот народ да се избори за слобода. И сега дојдовме, нели, го сменивме името и влеговме, готово, медот. И ја веќе у шорцеви вака и чекам да кај ќе цапам у медот и со чашката, кај ќе сркам од млекото. Не било тоа, требало ова. Што треба сега? Требало нова статистика, да видиме колку сме. Не требало тоа, сега требало бугари во устав. Чекај, кој бугари во устав? Тие што не признаваат ни име, не признаваат македонско малцинство. Значи, они викаат дека нивниот устав е модерен и нема таму по националности, затоа македонците не можеле во устав, а нашиот е старомоден и бидејќи ги примаме сите, треба да ги примиме и бугарите во устав. Добро, што не ги признаете македонското малцинство и нивните организации, како што цел свет, и како што пресудите од европските судови ви налагаат. Глумење лудило, остатоци од кашлицата уште малци има. Во секој случај, очигледно е дека е повторно фрлено паричка за да се изврши притисок. Тој притисок го прави опозицијата, тоа е она опозиција која ја сменивме, фала му на горниот, затоа што таков паразит, елиен, имаше во нас, мислам, тумор да беа, посреќни ќе бевме. Метастази да беа, посреќни ќе бевме. Ама очигледно дека како Ивермектин ги средивме на овие избори. И од сега мојата шифра за оваа власт нема да биде ВМРО-ДПМН, не е туку Ивермектин. Бугари во устав, бугари во устав. Тие бугари кои не го признаваат македонскиот јазик, македонската историја, македонската националност и се велат дека измислено од 45-та наваму, да треба да ги примиме ние тука. Океј, сакаш да те примам? Да. Прекини да јадеш бурек за тоа кој сум, од кога сум и како сум. Не, он баре да ти го наметне тоа и ти да речеш не, ние сме биле бугари, али нешто не фатило, глава не болело, кашлица некоја као Јанко го фатило и забегал. Нече мочи. Што би рекле французите. Во секој случај, таа игранка, не знам како ќе заврши. Силата е на страната на власта. Јас би повикал ја да сум сега на место на Мицкоски, а не сум. Не ги имам сите информации. Знаеш како би играл дрско? На Европа. Океј? Ајде. Референдум и избори. Одма. Што ќе каже македонскиот народ? Не се важи во парламент. Како не се важи? Па нели правевте референдум за името? Ама им пропадна. Многу подла, многу расипана, Брнабич дојде да не брани, да вика нефер односот на Европа спрема Македонија. И то само Европа. Само Европа ова ни го прави. Никој друг. Никој друг. Мешетарите на Европа, тоа се Франција, тоа се Германија и толку
Франција и Германија. Ова е нивно по меракот на Бугарија и на Грција. Треба да се прашате зошто. Еве еден од факторите ќе ви кажам. Бугарија и се тресат на Бугарија затоа што знаат дека Бугарија преку ноќ може да стане проруска. Преку ноќ. И тоа го имаат видено како биле и за Хитлер, па биле за русите, па биле за партизаните, па биле за овие, па биле за оние. Вака, а битне име заради Црно море и Икс работи, стратешки име многу важна. И фабриките нивни за производство на оружје, какви такви, произведува кога фон дер Лајнен пред некоја година беше во Бугарија, отиде ја посети фабриката која произведува оружје за Украина, само за Украина. Бугаринот не прашува, вика, окей, нема проблем, и цепа, он си, и да ви кажам, паметни се во таа нивна математика како да си направат во своја корист, а против секого. Па дајте бе ние малце исто да бидеме расипани во собствена корист, ама нас корист ни е Европа. Да, јас сум за Европа, абе не ме условувај. Види, Јанко, можеш да влезеш у диско ако се соблечеш гол. А шо, не сакаш да влезеш у диско? Јанко не ќе да влезе у диско. Абе, не ќе гол да се соблече. Ај сега не, соблечи се тамо и влези се. Шо правиш проблем? Вулгарно е однесувањето и барањето. И кога се во ова се става во некоја сериозна форма. Втора работа, за која небулоза, бидејќи македонскиот народ толку се занимава од меѓународна политика, е Бугарија моја. Крај. И разбирливо е затоа што стварно сме у преголем булшит. Но втората работа се овие локалните работи што се случува. Сега, не знам, земал Орсе да ја чисти, да ги исчисти гомната на плоштад, па сега земал да исчисти железничката станица и сето тоа еден новинар не му го укажал. Па шо му го укажал? Тој е новинар, е специализиран за такви работи да дава, тоа му е трейдмаркот, мојот трейдмарк беше јадење бурек, неговиот е тоа, на други е слично, и сега зошто го чисто? Откако изградена железничката станица, новата железничка станица, ништо не е зачистено. Таму е само запустувано и запустувано. И тоа не може нема да го исчистат. Џабе име. Али еднаш нека почне и секоја година поеднаш за неколку години тоа ќе изгледа перфектно. Втора работа уврска со Орсе. Поништен тендерот за електрични автобуси. Електрични автобуси, градски превоз, електрични автобуси. Е жив спас за Скопје. Не дека ќе реши се, ама барем оние нема да ги слушам што вика само автобусите загадувале ово онава таму. Многу работи има што загадуваат, ама знам дека не ви се слуша. Во секој случај изворедна работа е електрични автобуси. Не е еден или два на водород како што ги донесе предходниот, туку збориме преку 100 автобуси, 100 или 150. Сега, кога излезе тендерот, рипна глупости, ќе фрламе пари. Зошто фрламе пари? Па немаме ние инфраструктура да се полне. Добро бе, читаш ли ти у тендерот дека Ева не учествува е дел од тој тендер, бидејќи фирмата што ќе ги донесе автобусите, во договор со Евана ќе изгради станици за полнење соодветни со спецификациите на автобусите кои ќе бидат увезени. Купени. Беше први, фирмата Икарус. Икарус од Унгарија. Икарус, Унгарија, тоа било, не знам, од Груевски, од Орбан, ти реков ми рече, поништен. Зошто го поништивте? Чекај бе, шо ви се мери? Кога се поништува тендер, мора да има некоја точна спецификација, законска, поради која е поништен. Иначе Орце ќе свири клавир за 3-4 години. Ако го направи тоа самоволно или од политички, или неточно, или незаконски. Глуп не е,
Али глупи сме ние, што не сакаме да читаме, затоа што тоа се јавни документи, имате пристап до нив. Дали ќе биде Икарус или ќе биде Јутонг, сега истите кои беа против Икарус, истите беа против Јутонг пред 15 години кога направивме дел. Што било тоа, кинески, ти реков ми рече. Сега истите викаат Јутонг е, а Јутонг точно е, у овој момент е најдобра компанија за производство на автобуси во свет. Ама за електрични не знам. А Икарус Унгарија, некако стварно имаше 10.000 вработени, сега има многу помалце, приватна компанија и произведува исклучиво електрични автобуси за извоз, за Европа се возат и така натаму. Океј, но што год да биде, ќе биде и подобро е уште 2 тендера да се поништат, ама кога ќе се донесе да биде тендер со осигуран сервис, со осигурани полночи, со осигурани резервни делови, а не како што се направи со Јутонгот, се донесоа автобусите, а немаше резервни делови во договорот и кога се расшрафуваат други автобуси за да се поправат тие што беа малку подобри. Нонсенс. Ке имаме електрични автобуси. Ке имаме и тоа добри електрични автобуси. Што ќе правиме после? И најбитната работа ми е, мене што ме вади, лично од так, ти испаѓа, го бранам, го бранам Министерството за транспорт, го бранам Мацо, затоа што сметам дека човекот е во право. 10 години се гради автопатот Кичево-Охрид, нема шанси да се заврши, лажат овие само. Колку години се гради? 10. Колку години се гради? И сега да повторувам, знаеш, кој не е нормално. Да си чуеш малку у тиквата, да ти влегува малце нешто вака у тоа црпката. Автопатот се гради 2 години. 2. Цвај. Ein, zwei. Ein, zwei. Ein, не требаше тој прст. 2 години се гради. Затоа што до доаѓањето на оваа власт, ништо не се градеше. Иначе немаше да ги правиме оние 14 скалинади заради слечиштата. Се почна у времето на ВМРО, кога дојде власта, кога падна ВМРО, кога беше струшена 2016, све застана. Шајка не се закова. И ќе го направат. И ќе го направат и Тетово Гостивар, и ќе го направат Гостивар Кичево, новиот автопат, и ќе ги направат и другите. Затоа што, мислам, буквално гледам што се случува. И не ме срди опозицијата, бидејќи опозицијата тој е работа. Мора да критикува, па макар и да лаже, иако си прават лоша услуга, но нема за што да ги фатат. Ете, неќеме во Европа, ете, не се градал автопат, немале да го направат автопатот. Дури не викаат дека не се гради, затоа што секој ден сме на тие релации Скопје, Тетово, Гостивар, Кичево, Охрид. Гледаме што се случува. Да не зборам Прилеп, Битола, Кавадарци, Скопје и така натаму. Гледаме што се случува. Се гради. Не можеш да ме правиш будал. Еве го и Качанички пат се прави. Значи, тоа го гледаш. Краделе. Абе, другите украдоа 30.000 пати него што можеш да помислиш, па метар квадратен не видовме, бе шајката, шајката закована, покажи ми ја. Уште стои дупката она со арматура за фабриката за електрични автомобили. Немојте ве молам. Океј, да, затоа сум оптимиста, оптимист сум за вас, оптимист сум за себе, оптимист сум за собствено здравје, веќе ми врие, сакам и да се вратам и на телевизија, без оглед на се, сакам да продолжам да работам, чувствувам потреба и гледате дека еве веќе 20 минути не можам да застанам. Што значи, треба малку сега да се свртам
да се поздрави. Ти си исклучи, а? Ти цркна батеријата. Нема шанси да ме... Мојата батерија е бесконечна, бе, драги другари. Бесконечна. Ајде, поздрав. Лека ноќ и пријатно. Тоа беше се по ова издание. Не слушај вам.